До сите присутни, поздрав за сите вас од Скопско пиво и Кока-кола, кој пред едно месец и половина направиме една средба преку Сојуз на спортови, кој беше линк помеѓу вашата фирма, која, еве, за добробит на развојот на спортот на младите, на рекреацијата, направи една убава програма. Од мое име, од име на градот Куманово, големо благодарам за менаџерскиот тим на Скопско пиво и Кока-кола за овој проект за изградба рекреативни, забавни и ова зони, значи рекреативни фитнес зони. Тоа е еден полигон каде се наместени справи за фитнес рекреација за граѓаните, тоа е слободен простор и тоа е за сите граѓани на општина Куманово. Сакам да истакнам дека Куманово продолжува во својата намера да гради спортски полигони, спортски терени за практикување на рекреативен, масовен, школски спорт, а пред се и високопрофесионални екипи кои се натпреваруваат во високиот ранг на Македонската лига и во некои лиги на Балканот и во Европа. Така да, во изминатиот период направивме многу спортски терени, полигони, а ово е еден од поубавите за масовен рекреативен спорт. Благодарам на тимот на Кока-кола. Тука се многу спортисти, до мене е еден наш познат граѓанин, еден од најдобрите спортисти, спортист на годината, Зоки Ристовски, кој мината година имаше фантастичен успех, шести на Европското првенство, спортист на годината, и на него денеска ќе му припада честа да последни отвори ова рекреативна зона за граѓаните, како виден спортист, признат спортист во Куманово. Јас на крај ќе заблагодарам и на јавното претпријатие и на Сојуз на спортови, бидејќи фундаментите и чистење на теренот го направи јавно претпријатие Чистота, Сојуз на спортови направи конекција со лидершипот на оваа програма на Кока-кола и Скопско пиво и уште еднашка голема благодарност за сите вас кои на крај порака до сите вас да го чувате и одржувате ова, бидејќи имаме примери за поставување на комунална опрема каде од несовесните граѓани се уништува варварски. Имаме примери во некои градови каде има делумно оштетени овие справи. Ве замолувам и апелирам до сите нас, имаме тука стражарска служба која ќе се грижи за овој дел од паркот покрај кејот, меѓутоа, апелирам до совеста, до оној пристап за одржување на комуналната опрема. Уште еднашка благодарам, нека живее спортот, нека живее младоста, нека биде рекреација во Куманово. Повелете за